21 часот. Сител телевизија, Дневник. Добро вечер, второ издание на Сителови Дневник почнува стандардно со генералната најава. На само 10 дена пред референдумот се засилуваат контролите и притисоците, но од друга страна се стабилизира интересот за него. Според сите досега презентирани анкети, над 60% од граѓаните ќе гласаат на референдумот. Министерот Гучковски денес оценка мешањето на странските дипломати контрапродуктивно. Тоа само ја влијае зголемувањето на интересот за гласање. Се е подготвено за завршниот митинг следната недела. Денешните анкети на Институтот за мир, солидарност и демократија покажуваат по 5 години прв пат популарноста на ВМРО-ДПМН поголема од онаа на СДСМ, а третиот пат кај граѓаните вреди повеќе отколку либерално-демократи, ВМРО народна и либералите заедно. Министерството за внатрешни работи ДНО најавува ќе се реформира со 150 милиони евра и ќе стане најдобра полиција во регионот. Во услови кога Македонија има најслаба економија и стопанство и слаби државни институции, толку силна полиција нема да биде поволна демократска појава. А денес за тендерот на МВР за нови пасоши и лични карти вреден 40 милиони евра, што е најголема домашна инвестиција во државава воопшто. Америка е автор на најголемите демократски идеи во Европа по Втората светска војна и Европската унија е иницијатива на Соединетите американски држави, но Соединетите американски држави тогаш има личности за кои светот имаше респект и луѓе чии идеи гледаат подалеку. Денес Соединетите американски држави неуспешно го решаваат Балканот. Од судбинска важност за Македонија е дали на нивните избори ќе победи предизвикувачот Кери или сегашниот претседател Џорџ Буш. Судбината на комуновците во Ирак покажа дека Македонија нема дипломатски, ниту внатрешни институции кои пружаат стандардна законска услуга за своите граѓани. Македонија нема ни сојузници со кои би соработувала на тој план. А фирмите пак кои ги ангажираат македонските граѓани за работа во Ирак го кршат законот. Од вршење измами и лажно представување се до илегални премини без визи во таа земја, а да не говориме дека нема ни гаранции за платите и безбедноста на работниците кои и онака одат без да се знае проектот на кој наводно ќе работат. Почнуваме од институциите. Министерството за внатрешни работи најавува дека ќе потроши 150 милиони евра државни пари за да се реформира во текот на оваа и наредната година. Тоа се огромни пари и ќе треба 6 јавни очи за да се види до каде ќе стигне внатрешната корупција на тој план. Освен тоа, Министерството за внатрешни работи најавува дека ќе потроши 40 милиони евра за печатање нови пасоши, лични карти, возачки дозволи или пак лични карти за странци. Ова што е второво не интересира особено во овој момент, бидејќи во 2001 Македонија имаше истаков тендер, каде што државата истата работа ја чинеше 27, сега ја чини 40 милиони евра. Министерството за внатрешни работи ќе прави реформи кои треба да се завршат до крајот на 2005-та, односно во мандатот на оваа влада. Тие реформи според МВР ќе чинат 150 милиони евра, пошто според нив македонската полиција ќе била најсилна на Балканот. Во услови на најслабо стопанство и најсилна полиција во регионот се доведува во прашање демократскиот и социјален карактер на општеството. Кога сме пак кај парите кои ќе ги троши Министерството за внатрешни работи, посебно јавно внимание треба да се осврне на тендерот за пасоши, лични карти и други лични документи на граѓаните. Според информациите кои МВР ги дава до јавноста, вредноста на оваа намера е околу 40 милиони евра, со што тоа е најголемиот инвестиционен проект во државава по изборите од 15 септември 2002. Она што особено привлекува внимание е дека таков тендер за пасоши, лични карти и други документи веќе беше направен на 20.12.2001, со тоа што тогаш вредноста на проектот беше за далеку помалку пари, односно наместо сегашните 40, проектот вредеше 27 милиони евра. Освен разликата во вредност од 13 милиони евра, на првиот тендер кој го доби најголемата компанија за информатичка опрема, американската Hewlett Packard, имаше и подобри услови на плаќање. Тогаш македонската влада плати околу 5 милиони евра авансно во пари, а остатокот од над 20 милиони евра според заклучениот договор со Hewlett Packard се плаќаше со тутун од државните резерви. Ние покушававме да го продаваме тутунот, ни дадува на располагање 10.000 тона тутун. Направивме преголеми преговори со Филип Морис и негде дојде до крај тие преговори кога власта во Македонија се промени, тендерот се прекина, се прогласи за
kao da bi on nepravilno dodeljen i, kao što gledate, nov tender се распиша. По изборите сегашната влада го поништи тој тендер што го добија американската компанија Hewlett Packard, а парите беа вратени назад. Дел од парите се вратија со компјутери од Hewlett Packard во вредност од 1,2 милиони долари, кои и денеска не се искористени, односно ставени во функција. И тогаш за 27 милиони и сега за 40 милиони евра, проектот предвидува дека треба да се изработат 1,5 милиони пасоши, 2 милиони лични карти, околу 400.000 возачки дозволи и околу 50.000 лични карти за странци. Технологијата на работата е сосема еднаква, освен разликата дека сега во пасошите се вградуваат и чипови, кои сами по себе ни приближно не вредат 13 милиони долари, колку што е разликата во цената на тендерот од 2001 и овој, кој се решава овие денови. Според информации на Сител, тендерот мора да го добие германска компанија, што е договорено уште на 21 декември 2001 година, при средба на високи партиски делегации на тогашната опозиција и германските социјалдемократи. Освен тоа, технолошки ставањето на чипови во пасошот е дополнителен трошок за граѓаните, а нема посебна функција во праксата и токму затоа ниту една поважна европска држава нема таква технологија. Чиповите имаат недостаток, бидејќи имаат трајност само 5 години, а потоа треба да се менуваат, што треба да значи нови чипови и нови трошоци за граѓаните, откако тој технолошки рок од 5 години ќе заврши. За сите овие забелешки писмено е известен и министерот Силјан Аврамовски. Остануваме кај институциите. Владата ја избира собранието и владата првенствено пред собранието одговара. Една од ретките директни врски помеѓу пратениците и владата е институтот пратенички прашања, каде министрите одговараат за актуелни теми на прашања од пратениците. Председателот на парламентот Јордановски реши таа врска да ја прекине. Денес беше ден за пратенички прашања кој не се случи затоа што така сакаше председателот на парламентот. Наводно ќе имало злоупотреба за потреби на референдумот. Тоа е негова оценка. Да видиме што друго кажува прилогот. Председателот на собранието Љупчо Јордановски за денеска не ја закажа редовната седница на парламентот наменета за поставување пратенички прашања и со тоа го прекрши деловникот за работа на македонскиот парламент. Со ваквата политичка одлука смета опозицијата, Јордановски им го одзеде правото на пратениците на редовна собраниска расправа да добијат одговор на серија прашања кои се од витален интерес за граѓаните на Република Македонија. И тој сега си дава себе си за право да даде не да речеме техничко, туку политичко толкување и тука, по моје длабоко убедување, е грешката. Ние што ги застапуваме граѓаните не смееме да зборуваме, а тие што врз основа на нашиот глас за или против имаат извршна функција, може да учествуваат и од своите функции да настапуваат како учесници во референдумот. Јордановски пак со став. Точно е дека не закажав седница за пратенички прашања за да се избегне можноста од злоупотреба на собраниската говорница за политички маркетинг пред престојниот референдум. Пратеничките прашања се секој четврток во месецот. А закажувањето е моја должност и одговорност. Донесов одлука да нема пратенички прашања, мислам дека тоа им одговара и на позициите и на опозицијата. И за представниците на владеачкото мнозинство неспорна е одлуката на Јордановски за одложување на седниците се до одржувањето на граѓанското изјаснување на 7 ноември годинава. Може би во дадениот момент е негова проценка дека можно е опозицијата тоа да го злоупотреби, бидејќи таа во принцип е доминантна при поставување на пратенички прашања. Представниците пак на извршната власт во земјава најостро се спротивставуваат на обвинувањата на опозицијата дека ги злоупотребуваат сите инструменти на власта за собствена политичка промоција пред престојниот референдум. Не знам што е тука спорно во дел на решенијата кои се усвоени од страна на парламентот, поддржани целосно стои влада да ги објаснува пред граѓаните како би можеле за едно многу важно прашање. Тоа е на одлучување на граѓаните на правото на референдум, да немаат право да ги објасниме нашите ставови на наши симпатизери, граѓани, на отворени трибини и пред медиумите и пред јавност. Тоа е основно право на еден таков демократски процес.
И така се отвори прашањето за референдумот, најважната политичка тема која на Македонија се случува последните 10 години. Имено Македонија на референдум е излезена од тогашната СФРЈ и констатирана како самостојна држава. Сега на референдум таа самостојност ќе се потврди или пак со волјата на граѓаните Македонија ќе престане да постои како унитарна држава и тоа му е веќе на секого јасно, вклучително и оние кои гласаа за законот за нова територијална поделба. Најнедемократската изјава, која ние барем како новинари, кој подолго паметиме, паметиме кажана од висок државен службеник, како што е во случајот председателот на собранието, ја чувме денеска. Председателот на собранието вели, дури и референдумот да успее, тешко дека законот ќе се смени. Зошто? Низ насмевка тој ќе го каже следното. Дилеми имаат експертиве и некои други. Моето мислење е дека ќе влеземе во еден правно-процедурален ќорсак. Што значи тоа? Па тоа значи дека е прашањето на вистина што експертите го признаваат и сега го поддржава, да кажеме, ова прашање е многу така бетонирано. Вие со законот за референдум се вели дека треба да се во рокот од 60 дена законски регулира тоа прашање. Законски тоа прашање треба да се регулира, за да се спроведе волјата, треба да се или поништи овој актуелниот закон, или повторно се гласа законот од 96. Но тога стапува на сцена Бадентер. По автоматизам можеше да се врати тариот закон само во еден единствен случај, по она што и јако досегашен, да кажеме, пратеник кој што уназад 2 години интензивно читаме и закони и прavo, да беше поинаку пратеничкото референдумското прашање. Референдумското прашање да беше дали сте против актуелниот закон, тогаш ако кажат против, актуелниот закон се поништува, а во преодните и завршните одредби пишува дека со овој закон се става во сила стариот закон. Значи, кога ќе се поништи и тој дел од преодни завршни, и автоматски стариот закон си е на сила. Така да, господин Тодор Петров, не знам како успеал да на некој начин им подметне едно кукавиче јајце на нашите експерти.